Dragi prvačenja, danes, ki se družime zajedno na ovoj online čas, opštevstvo za prvo odelenje. Jedno prašanje za site vas. Za koji denes dojdovte i koliko ulici preminavte do učilištete? Така е. Знам дека сите дојдовте со вашите родители и некој друг возрасен. И дека преминавте некој една, некој две или повеќе улици. А некои крстосници. Минатиот час учевме за крстосница. Да се подсетиме што е крстосница. Да, така е. Тоа е место каде што се вкрстува две или повеќе улици и каде што сите учесници во сообраќајот треба да сме одговорни и да ги почитуваме правилата. Затоа верувам дека доаѓањето со родителите ви е полесно, затоа што не сте сами и посигурни сте кога сте фатени за рака со мама или тато. Најважната работа што секое дете треба да ја знае е дека улицата се преминува само на пешачки премин. А таму, каде што нема пешачки премин, улицата може да се премине, откако ќе бидете сигурни дека не доаѓаат возила од двете страни. Денес е многу убав ден и би сакала ние заедно да одиме на прошетка во нашата блиска околина, како би го наблюдувале движењето на пешаците по тротуар, како и преминувањето преку улица. Се наоѓаме на улица со пешачки премин, која ќе треба да ја преминеме. Но, без разлика дали тоа го правиме на пешачки премин или не, најпрво мора да застанете. Да погледнете лево, па да погледнете десно и пак да погледнете лево, па пак десно, да слушнете и потоа да ја преминете улицата. Исто така, треба да знаете дека трчањето преку улица е забрането и многу опасно. Драги ученици, на улицата мора да се внимава многу и внимателно да се следи се што се случува околу нас. Не заборавајте дека најбезбедна навика на секое дете е движењето само на тротуарот. И тоа секогаш по десната страна на тротуарот. А доколку нема тротуар, секогаш се движиме по левата страна на улицата, како би можеле да ги гледаме возилата што доаѓаат кон нас и така ние би биле безбедни. Исто така, секое дете треба да знае дека на крстосница со семафори секогаш треба да го следите семафорот за пешаци. Малото црвено човече ви кажува да застанете, а зеленото дека може да одите безбедно. Како ја преминувам улицата? Кажавте дека најлесно ми е кога сум со некој од возрасните. Ги држам за рака и знам дека со нив сум безбеден, безбедна. Но кога сум сам, сама, морам да внимавам и затоа внимателно прво застанувам. Гледам лево, па гледам десно, повторно го правам истото. Гледам лево и десно, слушам и така безбедно ја преминувам улицата на пешачки премин со и без семафор.
се вративме од наблюдувањето во нашето училиште и ќе продолжиме во нашата училница како се однесуваме во сообраќајот. Сакам да ве прашам, да ми кажете, што видовте за време на прошетката надвор? Да, така е. Видовме добро и неприфатливо движење на пешаци по тротоар и правилно и неправилно преминување преку улица. А што ни кажува тоа? Дека имаме учесници во сообраќајот што не ги почитуваат правилата и не се однесуваат безбедно. Прво сами за себе, а потоа не е безбедно и за другите учесници во сообраќајот. Како треба да ја преминуваме улицата кога сме повеќе како што бевме ние? Ние треба да бидеме секогаш наредени по двајца, еден позади друг, и да ги почитуваме истите правила што важат и кога поминуваме сами преку улица. Првите другарчиња секој пат треба да застанат, исто така и останатите позади нив, да го направат со гледањето лево и десно и да повторат. Повторно да погледнат лево, па десно, да слушнат и сите заедно во истиот момент безбедно да ја преминат улицата. Зошто постои пешачки премин? Да, така е. Пешачкиот премин постои за наше безбедно преминување преку улицата. Како се преминува улица, да кажеме уште еднаш? Да, улицата се преминува со застанување, погледнување лево и десно, повторување со погледнување лево и десно, слушање и безбедно преминување на улицата. Како треба да се движиме по тротоарот? По тротоарот треба секогаш да се движиме по десната страна на тротоарот. Што треба да запомниме од овој час? Дека пешачки премин е дел од патот каде што пешаците безбедно го преминуваат коловозот. И каде што има тротоар, пешаците секогаш се движат по десната страна на тротоарот. Сега на сообраќајното пиримче ќе вежбаме преминување преку улица и одење по тротоар за да ми покажете што научивме од нашето денешно наблюдување во блиската околина. Право, вие сите ги знаете правилата на безбедно одење по тротоар и преминување преку улица на пешачки премин. Препознавате улица, пешачки премин, тротоар, покажувате како правилно се преминува улица сам, сама и со придружба од возрасен. Драги ученици, ви препорачувам заедно со родителите да ја погледнете сликовницата на градските улици, од која можете исто така многу да научите за вашата безбедност како учесници во сообраќајот, а која може да ја погледнете следниот линк. Ви благодарам многу за вниманието. До следното видување. До видување.